После јуниорската и кадетската репрезентација оваа година стигна повик и од сениорската репрезентација. Очекуваше да се најдеш, ете, на овие подготовки за светското првенство или? Па, не очекував, ама голема привилегија е тоа што јас сум меѓу најдобрите 22 во моментот во Македонија. Голем чест е, морам да признам. Тоа заслужни се, тука исто има голема заслуга мојот тренер, селектор во кадетската и јуниорска, Данило Брестовац. Што очекуваш сега вака од овие подготовки, бидејќи тука ќе работиш со оние кои што се долго време во оваа сениорска репрезентација? Па, добро, тука се имиња, има многу имиња, и у европски ракомет што играат Киро, Манас, сите се тука на врвен ракомет играат. Големо искуство се надевам ќе стекнам. Не тоа, бидејќи следната година те очекува кадетско првенство, кадетско светско, каде што секако ќе бидеш лидер на таа репрезентација, каде што си и капитен. Добро ќе даде ова искуство, ако продолжам на светско, дај Боже. Ќе очекуваме таму добар резултат. Ова може е некој плюс за мене. Може ќе помогнам тоа, не може, туку сигурно ќе помогнам во таа генерација во 2000, така што можам да го пренесам ово искуство.